Во повеќе населби низ Скопје утрова осамнаа флаери изработени во вид на потерници за Стево Пендаровски, како и за новите пратеници Павле Богоевски и Ивана Туфекџиќ. На флаерите се бара за предавство, вметнати се неколку точки според кои се вели дека Пендаровски, Богоевски и Туфекџиќ прифатиле работи кои се противуставни, додека во исто време ниту еден од нив не донел било каква одлука во законодавниот дом. На социјалните мрежи се појави видео на кое се слуша разговор меѓу ученици и директорот на Прилепската гимназија Мирче Ацев Кире Николовски, каде тој вели дека ќе биде страшно ако се спроведе платформата и двојазичност на цела територија на државата. Николовски за Нова ТВ потврди дека на учениците им зборувал како директор на гимназијата и дека тој лично се спротиставува и на албанската платформа и на уништувањето на македонските национални интереси. Дипломатскиот спор меѓу Турција од една и Германија и Холандија од друга страна денеска се прошири на социјалните мрежи, каде голем број профили на Твитер се хакирани со пораки на турски јазик. Со тагови Наци Алманија и Наци Холанда нападнати се профили на директори на познати компании, медиуми, владини агенции и редовни корисници на популарната социјална мрежа, вклучувајќи го и претседателот на Европскиот парламент.